Почитувани слушатели, се надевам дека со професорката Гордана Силјановска-Давкова воставивме контакт од Република Македонија, инаку таа е експерт по уставно право на Универзитетот Свети Кирил и Методија. Инаку, еве најнапред едно добро утро за професорката. Професорка, добро утро од далечна Австралија до вас и благодариме што се уваживте. Добар ден за вас. Ние ви благодариме што се уваживте, што ни одговоривте на нас и да одговорите на нашите прашања за законот за употреба на јазиците. Вие сте позната во јавноста во Република Македонија по вашите ставови. Меѓутоа, овие денови, 2-3 денови, ние го следиме и писмото, отвореното писмо до пратениците на Република Македонија, до јавноста на Република Македонија за закон за употреба на јазиците. Исто така беше проследена и петиција, со која петиција помогнавме и ние до некој степен, некаде околу 6000 се подпишани за на таа петиција. Но најпрво моето прашање ќе биде, професорке, зошто законот за употреба на јазиците така наврат нагла или прекутрупа се турка низ собранието на Република Македонија и со знамето на Европа, зашто се изјасна и самиот Хан и Европската Унија. Кои се тие потреби? Истина, и јас се прашувам зошто. Ниту во извештајот на Прибе, ниту во рамките тоа, ниту во приоритетите со кои ние треба да се соочиме, доволно е извештајската комисија, 8-те извештаји позитивни, во нивте барање за донесување на ваков закон, 7 извештаји исто така за нашето членство во НАТО, ниту збор за ваков закон. Се разбира дека тој е дел говорот меѓу коалиционите партнери и предпоставувам дека за зачувување на коалицијата беше овој закон да биде она тројка на нели метијата 3 во реализирањето на реформите. Зошто? Заради самото европско знаме, бидејќи и во делонијето на Република Македонија пишува дека се стави европско знаме на еден закон, тоа предвидува обоведот на законот, точно да се наведе регулативата со која се усогласува закон. Значи, број, одредби на неизино донесување, таква регулатива не постои, тоа направено во воведот. Која е причината за употреба, да не речам злоупотреба на знак, постапката? Бидејќи, кога се работи за закони со кои се врши хомогенизација со правото на ЕУ, тогаш постапката е скратена, тобна. Како во случај, тогаш, наместо законот да оди на Комисијата за политички систем како матична и на законодавнисија, таа оди во Комисијата со која што во оводи пратеникот Артан Груби, тоа е Комисијата за европски прашања. Е оневозможена дебата во собранието и вира ние не ги постигнале по отворено писмо доколку ни портите на собранието и доколку ние можевме само двоите ставови. Она што е најчесно е што и при прва средба во рамките оваа комисија на која ние не бевме поканати други луѓе, поканите беа и
na trojazičan način, zamislite, na makedonski, na arapski i na angleski. Što je moj zakon? Znači, ušte da zakonot, predsedatelot na komisijata go primeni. Isto tako, vo uđetot na Republika Makedonija veće se predvideli 150 evra za sprovedovanje na ovoj zakon. Znači, name беше европски декор, но според нашето убедување за типично балканско однесување спротив на концептот на правото. Значи, руло фло овде не постои. Овде ников не, туку имаме, значи, злоупотреба на деловникот. Нашиот деловник згора добро предвидел дека ако во собранието дојде закон со европско знаме, а не ги има елементите што, тогаш председателот на собранието е должен да го дорадува. Тоа не беше сторено. До којот текст не се дорадува во периодот, тој како да не е однесен. Така вели деловникот на Република Македонија и за него, за неговото реализирање, почитување, се грижи председателот на собранието, но е во почеток тоа е причината за и дека овој закон не е приоритетен, дури и во една пресконференција тоа го потенцираше, но да дојде до преиспитување на однесувањето на нашите пратебраније и си продолжи постапката, она што е навистина чудува последните и на пратеникот Тартан Груби, кој што дури од најдован безен дека законот треба да се усвои без ту еден амандман што поскоро во предложената. За еден професор по право на вистина е водот кој што треба да биде школа на демократијата, да слушаме вакви изјави, а интениците меѓу останатото за и за право за дење на пишлич. Професорка, албанскиот јазик во Република Македонија е застапен од домашна употреба, од прво до четврто одделение, од петто до осмо, во средно образование, два универзитета, се зборува во... Три универзитети, да. Да, три универзитети. Се употребува во собранието на Република Македонија. Која е поентата? Да. Кој е таргетот сега? Што се бара овде? Тука не станува збор за дискриминација. Не станува збор за никаква дискриминација, бидејќи е во широка употреба албанскиот јазик на секаде во Република Македонија, во сите институции. Сосема сте во право, дури имало и анализа. Меѓу останатото ќе споменам една анализа од 2008 година, дури прирачник е изработен во рамките на институтот, фондацијата Отворено обштество, во која се вели дека дури и она што е сторено со законот кој што е донесен, предпоставувам, знаете, во 2008 во Република Македонија, меѓу во еден изпуналицијата на ВМРО ДПМНЕ и ДУИ. Да, на 4 август. Закон, што носи на употреба на јазикот, што го зборуваат два центи да во Република
Македонија и во единиците на локалната самоуправа. Значи, и во оваа студија е потенцирано дека стандардите кои стени во нашата легислатива се над европските стандарди. Кога зборувам за европски, зборувам за два акти. Та е Ковенската конвенција Риоте, значи втората е рамковна конвенцијата на правата на малцинствата. Добро ви беше прашањето. Значи, со рамковниот договор во една точка 6, која што има многу понеги оптеретувам целите, точно е предвидено што направи на планот на графикот. Најголемиот предвидите од рамковниот договор се преточен по амандман. И амандманот е јасен. Значи, амели во првиот став дека службен јазик на целата територија меѓународните односи е македонскиот јазик и неговото писмо. Службен јазик е јазикот што го зборуваат најмалку 20, ама таму каде што политичарите албански ставаат точка, има зашто е утврдено со овој член. И членот значи едени ситуациите кои што произлегуваат од рамковниот договор. Не пишува како погоре, туку пишува како подо. Што значи тоа? Да, службен јазик е албански јазик, меѓутоа не во обем како македонскиот јазик. Действото на ставот еден е ерга омнес, консаде, и внатре и надвор. Ако га е во прашање албанскиот јазик, дека личните документи може да се издава напишано е дека во подрачници во оние единици на локална самоуправа, каде што за службен јазик е јазикот што го зборуваат најмалку 20% граѓаните, до државните органи, до подрачните единици и на тој јазик. Но е дека во единиците на локалната самоуправа, во кои се најмалку 20% албанците и станатите, постои рамниците. И постои еден став што творците на овој дешно се повикуваат, во кој што пишува дека во органите пас може да биде во употреба јазикот што го зборуваат бити на начин, значи во согласно со закон. На начин, значи не пишува овде дека службен јазик во Дргати е јазикот што го зборува 20%, туку да се користи. Значи, во рамковниот договор исто така пишува, а не пишува маст. Што значи ова? Ова значи дека разлика од уставната одредба во целиот текст на законот е трансформирано во мора. Така што не пишувате на граѓанинот во постапките кривична, граѓанска, управна и така на биде обезбеден превод, действијата ќе може да бидат со преведените, ќе може да бидат преведени. Туку пишува дека другија член, еден, речеме, една странка или било кој учесник во постап борува јазикот на 20%, тогаш целата постап тој јазик. Тоа не само што е надворот, рамковниот договор, не само што уставот доведе до тешки проблеми. Значи, книгите ќе се водат на
јазика, кој јазик тогаш, кој сајден, што ќе се кажи во идната постапка и не само законот може станало моратија, уститети, училика, што тоа сосема излегува надвор од уставната рамка. Се повикува членот еден на Уставот на Република Македонија, мислете како што е утврдено со овој закон. Значи, кога во 2008 година, среде лето, во август, беше донесуван законот за јазикот што беше 20% во Република и во единиците на локалната самоуправа, председателот Црвенковски став на тој закон. Тогаш пратениците на СДСМ дискутираа дека закона од охридската рамка и дека излегува од уставот. Во меѓувреме ние не сме го менувале уставот. Меѓутоа се соочуваме со еден што, пазете, се носи со релативно мнозинство, значи со 40 гласа, во кои мора да има и мнозинство од пратениците што не Република Македонија, така наречено Падентерово мнозинство, а сега се регулира лични прашања од нешто двот третинско мноцинство, стапка за граѓанска постапка, судски совет, законот понатаму за управ, во правото тоа е невозможно. Зашто? Бо на крајот има одредба дека во рок од една година ќе престажат од предвидите за јазици од сите кони. Тоа е фрапантно за правна процедура тоа. Току и замислете, пишува дека да. Ово со по службен република турно незвото, бидејќи само уставот во Република Македонија со моментот на неговото донесување. Тите други закони. Постои нејавниците, го викаме вакацио тегитери. Кој што најрано може да биде осмиот ден од оби запознаат со одредбите на законот. Има и неопорни. Професор, замислете во закон, да? Прво да кажам дека називот е, што значи тоа закон за, да повелете, што значи тоа закон за употреба на јазиците? Кои јазици? Значи, правна е дека, ако представи на амандбанот пете дека службени аудиторија и во меѓународните односи е македонскиот, тогаш има потреба од конкретна во закон. Торено со законот за употреба на македонскиот јазик од 1998 година. Та службени јазикот што го зборува 20% ано подолу, наброено подолу, тогаш и законот треба да се вика така како 2008 година. Иако не можам да не потенцирам дека во рамковни воопшто во делот што се вика закони не е на закон за јазикот или јазиците, туку зборува зони во множина laws pertinent to the use of language. И овие закони, сите што ви ги набројат од 2008 година, и сега ние добивме еден омнибуз закон, кој
kako ju to rješavato? Apsolutno ne može na ovakav način da se riješa. Veliki. Takva je psihotvo. Krivična postavka od što koga vadite lični, koga živejete, bo jedinica na lokalna samouprava, bo koja ima povek 50% građan ovoj jazi. Znači, i ono što nije pravnicite govikane sosema pokrešna. Povelete. Прашањето ми беше последно, бидејќи еве имаме уште неполни 5 минути до крајот на нашата радиопрограма, да ве прашам дали политиката ќе го победи правото во Република Македонија и дали на македонскиот јазик како официјален и јазик кој ги обединува сите малцинства во Република Македонија му се пишува лоша. Ова е политика надвор од границите на во правост. Зашто постапката не е во ама и решенијата од законот излегува надвор од уставот. Јас се надевам дека за ова ќе биде свесна Република Македонија, кој што за жал никогаш не го требало да го оти, не значи дека треба да ја мокту, а треба да покаже дека е под случај. Ако тој стави но е повторно да се законот и тогаш мнозинство од 40 пратиници потребно е апсолутно 51, но и тоа мнозинство го има, да кажам, коалиција. Во тој случај би требало повторно од многу уставен суд кој што има да реагира. Поентата што ја иницирате е многу битна. Значи, мислам дека не случајно ова со македонскиот јазик и дека дури има една врска со тојатно ке дојде набрзо, жал на еден ред, прашањето со прашањето. Бидејќи, колку да се негира, факт не е како да че колиме по патот на Белгија. Белгија почна 10-те години, поточно во 68-та како консоцијација или демократија во која што не доаѓа до асот граѓаните, туку до консоцијација на заедниците, во случајов на етничките заедници. Предпоставувам дека сте и канцеларката Меркел околу мултикултурно, не негирам дека македонското општество е мултикултурно, конфесионално, меѓутоа во мулти етничко општество за НАТО паста е бинационалниот концепт. Заради опасноста од нешто што се вика zero sum game, значи губитници. Во овој закон само една околу другите заедници. А денеска секаде во светот, особено Конвенцијата за регионални малцински јазици, треба да се штитат и јазиците на заедници. За нив овде нема место. Тие се тоа јагата што треба да помогне во мултикултурно општество, не дојде до губитници и победници, туку да дојде до толеранција. Според овој закон, Македонија е бинационално општество, значи мултикултурно општество. Дури и татковците заговорниот консоцијативна демократија, како што е наречена Арен Клипкар, на опасности во брат
funkcionalan koncept, na vistina da se gradi, gradi soživot, da se gradi građansko opštestvo. Slušan je dogovor. Prvata intencija je harmonično građansko opštestvo s opočitavata na site zajednici. Ovoj zakon izleguva od tak. Значи, можеме да констатираме на крајот, еве веќе со ова да констатираме заеднички, дека законот ја носи Македонија да биде бинационална, двојазична и понатаму федерализација, нели? Двојазична, дури може да ја менувате како федерација, ако сакате, оти јазичен федерализам бил, јазична федерација. Една поента заборави. Значи, до сега потребата на македонскиот јазик и покрај постоење на закон апсолутно не се почетувала. Слободно е да прошетате во единиците на локалната самоуправа, има множинство албанци, и да видите непочетување на закон, сега не одговарал за тоа. Во овој закон текст. Има посебна агенција, инспекторат со драконски касни 1000 евра, што е спротивно на диспозитива македонскиот јазик. Ергет посто таа е која е тогаш сте. Збора предвидени се во овие институтвања на лектори, асистенти, професори, и тоа са албански лингвисти. Која е таа логика пак? Мислам дека со тако стигнува со живот. Ото нешто што е дури исправно зборувам на владењето на правото. Професорка, ние дојдовме до крајот на нашата радиопрограма. Мораме да име остапиме на грчката заедница. Ние сме крајно благодарни на вашето интервју и вашето информирање на македонската заедница овде во Австралија. Ви благодариме. Јас сум ви благодарна за мојата се надев дека вашиот глас е исто така важен како што во една прилика дека решенијата последни од изборни од законик се многу проблематични, еки вие сте нашите амбасадори, земја која што има имиграција мора да води така за диаспората, и бејки вие сте наши, вие сте оние кои веќе се интегрирани воските интеграции, и треба да се откажуваме од вашиот ум, од вашето знаење, за жал, и од вашата финансиска помош. И јас ви благодарам дека во Република Македонија повторно треба да се најде парламентот во процесот на одлучување да се чуе и вашиот глас. Ви благодариме и до слушање. Пријатно и поздравен. Пријатно. Почитувани слушатели, тоа беше интервјуто со професорката Гордана Селјановска, правник, односно експерт по уставно право на Република Македонија. Ние се извинуваме што врската не беше најдобра, тоа беше најмногу што можевме да направиме. Се надевам дека ги разбравте пораките на професорката околу донесувањето на законот за употреба на јазиците. Значи, да сублимираме, да завршиме со тоа дека тоа води кон двојазичност на Македонија, бинационалност и јазична федерализација на Република Македонија. До слушање од Ицо Најдовски и Никола Темелковски. Thank you.